Е, тато, тато, тато. Кажи бе, синко. Тато, дали Јадуанското море е наше? Наше бе, синче, наше, чие би било. А зошто ние тогаш не одиме да летуваме на Јадуанското море, бе, тато? Е, бе, синче, Јадранското море е наше само зиме, бе, синче. А, зиме. Зиме. А, значи ние сега не смееме да одиме таму, а? Не смееме, бе, сине, не смееме. Зошто, бе, тато? Па затоа што, синко, сега таму владеат големи горештини. Може да добиеме сончаница и вртоглавица. Разбираш? Па кој летува на Јадранското море, бе, тато? Никој? Како бе никој, синче, како никој? Странците летуваат. Странците? Зарем се тие похрабри од нас? Не се похрабри, бе, синче, не се похрабри. Само имаат нешто што ние го немаме, бе, синко. Што имаат, бе, тато? Тато, имаат крвушки? Какви крвушки? Па не се риби, бе, синко. Имаат големи, длабоки џепови полни со пари. Џепови. Ние немаме тоа, бе, синко, немаме. А, добро, тато, тато, а ова Охридското езеро? Охридското езеро наше? Наше, бе, синко, наше. Е, тато. Од Радожда до Свети Наум. Тато, тато, а и камповите и хотелите наши се? Така е, синко, наши се. И камповите и хотелите, само. Само што, бе, тато, само? Само сега таму летуваат стари, изнемоштени дедовци и баби. А, знам, знам, ги претвориле во старски домови за нашите кутри изнемоштени пензионери. Не, не, бе, синко, бе. Нашите пензионери не се кутри изнемоштени, тоа се странските пензионери, бе, синче, што живеат во капитализам. Да. Што е тоа капитализам, бе, тато? Абе, тоа ти е, синко, систем. А, знам, бе. Систем. Да, спортска прогноза и лото. Е, на татко син, бе. Не, бе, синко. Не? Не, бе, спортска. Тоа ти е, синко, систем. Види, бе, како да ти објаснам, синче. Тоа ти е нешто, синко, нешто што пропаѓа. Нешто што ги изнемоштува луѓето, што ги исцрпува. И така, изнемоштени и исцрпени ги праќаат кај нас да се одморат. Разбираш? Е, душички. Да, душички, душички. Сега ние, тато, значи сега ние пак ќе си одиме да си летуваме во твоето работничко одмаралиште во Преспа, а? Е, бре, синко, би сакал, би сакал, само не можеме, бре, синче, не можеме. Сега таму летуваат роднините и пријателите на мојот директор. Е, бе, тато, ние? Што бе ние, синче? Што ќе правиме ние сега? И што ќе правиме? Абе, вака ќе си слапкаме во водава, слап, слап, слап. Ти гледај си го атласот, патувај каде што сакаш. Уживај, бе, синко. Е, баос, бе, тато. Од Битпазар да си земе, ама таму имаше со крезни. Excuse me. Where is Daud Bishim Am Am? Амам ти вика, чоеков гладен е. Дај му некој динар. Ај, мори, види го шуба камара има, цо дац. Нека ја шитни, па нека си јади. Excuse me. Daud Bishim Am Am. Мавни се, бе, крлеш, амам, бе. Нема пари, бе, сиромаштија. Цивилизација. Нема, no money, money. Money, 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 no. Yes, no. Just a moment. Yes. Just a moment. Ma. Arts gallery, understand? А, галери сака. Е, ама не знам сега што е тоа галери. Да сака швалери, можам да му најдам во Скопје колку што му душа сака. А, слушај, швалери, Водно, Змија, буц, буц. У, види како ти те. Само памет. Да. Art gallery. Art gallery, understand? Пак тој галери, галери. Чекај, ќе го прашам јас по странски. Јели? Шта су тоа галери? Е, се те раз. Шта су тоа галери? Art gallery. So many pictures, understand? Пичкарс ти вика. Тој мене. Па ми си свесен дека те пцуе, бе. Викни милиција, бе. Се Скопје ти вика пичкарс, бе. Викни милиција. Кај ќе даде милиција, бе, сите се. Кому, бе, ти пичкарс? Немој, само немој да се тепаш, немој, бе, Пидо, да се тепаш. Немој, бе, So many pictures, understand? Pictures. Да сакаш пиво, бе, жилет да не сакаш. Немој ми, но смири. Picasso, Picasso. Кој? Со што пика? Picasso, Rembrandt, understand? Ај, ребра, ребра, па така кажи, бе, по нашки да те разбере. Rembrandt, а не да му пикаш. Yes. Rembrandt, Види, ребра у Битпазар, бе, у Битпазар, шо сега, ребра? Yes, very famous Paul Cézanne. А, па казанџија, па Битпазар, Битпазар. Идеш у Битпазар, види, 100 метри управо. Па ќе свртиш у едно стаза таму улево. Аха, 22 сантиметра, па у десно пак, таму е Наум казанџијата, казани колку што ти душа сака. Ме разбра. Топе Сулајков. А? Ау, па човеков не е од тука, бе, од Струмица е, бе. Ти Струмичанец, ја? Ај, мари, што зборуваш, мари? Како Струмичанец, не гледаш каква камара има? Кај има вакви камари во Струмица? Таму има пиперки, домати, тера. Excuse me. Кој Тофе, бе, пичкерс? Кој Тофе го бараш? Вангел Наумовски. Ај сега пак Вангел. Вангел Наумовски, yes. Види, ало, има код нас улица една, штраса, штраса има, Наум Наумовски Борче, ама, не, не. Да? But it's very popular, very... Ау, Популав некој. Ангеле Популав. Немаме ние попови улови. Не, не. Сите се претерано. А, види, пичкерс, код нас, у работа, у посол, у офис, има еден Ангеле, ама тој е Трикуревски. Ангеле три, како да му кажам, па како да ме разбере. Величина ќе му покажи. Вангел Наумовски is very popular painter. Да, ајде, мори, што да правиме, мори? Еј, абе, откачи го, бе, Мино, не сум знаела дека биле олку прости ова странци, бе. Абе, идеш од мајчина ти, не знаеш адреса. Ту! Бати културата! Ајде, мори. Thank you. Thank you. Oh, excuse me, mister. Yes? Would you be so kind to tell me where is Daut Pashin Am Am? Yes. Бати културата. Pardon, monsieur. Monsieur, parlez-vous français? А? Français. Што? Како можам стигнам на до на Сентарот? Каде да стигнеш? Како можам стигнам на до на Сентарот? А, центар, центар. Oui, центар. Па така кажи, бе, центар. Центар. А, види, го гледаш она дворон. Двор, двор. О, la cour, la cour. Срамота, бе, немој така, како? Двор, двор. Двор, бе, двор, царски, авлија. Е, авлија, разбира се, авлија. Тој Спасе што Куѓурчено мало, што е дворон. Е, кога разбрал дека тука ќе поминува булевар, дека ќе го рушат. Булевар? Е, па ги викнал внатре, ги напикал сите свои команчи. Команчи, разбира се, команчи. Не, не, браќа, сестри, роднини, сите, сите се напикале внатре и сега барат 10 стана и да го внесат. О, бара да го бесат? Да го бесат, па не бесиме ние за такви работи, бе. Да го внесат, да го внесат. Е, разбираш? Е, разбираш. Кога ќе поминеш низ дворот, ќе дојдеш до едно скеле. Разбираш? До едно скелет? Не, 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 не скелет. Не, куќа, скелет. Скеле, скеле, вака. А, oui, разбираш, скелет, скелет. Лајна, разбираш. Лајна. Е, така, е. Кога тие работниците што работат таму, ќе им кажеш да ти го тргнат. О, oui. Замолам работниците да ми го тргнат. Oui. Така да ти го тргнат. Oui. Е, потоа ќе го заобиколиш она дупкиште. Разбираш? Дупкиште? Дупкиште. Тоа дупкиште кратер од некој изгаснато вулкан? Не, бе. Не, бе, брат. Дупка од комуналец, прснала цевка, бам! А, комуналец? Комуналец, комуналец, разбираш? А, цевка, а, месје, је сум млад. Колку баба ми си млад. Млад бил. Аба, баба, ваша баба. Наша баба, а зошто ваша баба не затворило дупката кога поправило цевката? Е, колку сте глупави вие странците. Тука сме ние многу паметни. Од кај знаеме дека некогаш пак тука нема да прсне цевка? Сме си оставиле цевката и дупката отворено да си стојат, разбираш? Епи? Е, а? Каде? Епи, епи. Кој пие? Епи. А, што понатаму? А, потоа ако ќе го заобиколиш она дупкиште, треба да ги поминеш оние неколку тумби. Та, тулумби, oui? Не, не, не тулумби. Тулумби се за јадење. А ова е тумби од малтер, ѓубре, шут. А, шут, гол, разбираш, шут, гол. Не гол, шут, бе, шут. Разбираш, месје, шут, гол, Платини. Ајде, ајде, остави ме да не те фаулирам сега. Е, месје, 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 како можам стигнам на центарот? Никако! До на центарот не можат да дојдат ни нашите урбанисти, а не ти, мочко ниеден. О, маман. Месје, месје. Опа! Опа-па! Море, ако ви се качам горе. Што барате таму? Ние ништо. Ние си најдовме. Што сте нашле, бре? Круши? Не, соба, другар милиционер, соба. А, соба. А, соба. Соба, слободни легла, преноќиште. Легла, легла, легла. А што сте вие, бре? Ние? Да? Ние сме славејчиња. Какви славејчиња, бе, славата ваша? Што барате таму? Слегувајте долу, ајде. Ама, славејчиња сме, жем и мајка ми Славка, сакате да се уверите? Во што да се уверам, бре? Еве. А? Ви се бендисува? Чуруликате како славејче, ама мочате како пивопиец, бре. Ама ви се молам, јас сум заколнат водопиец. А, мора да сте биле пијан кога сте се качиле на тоа дрво, да, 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 да. Кој, јас? Јас се качив трезен како никој, да знаеш. Ајде, слегувајте долу, ајде. Пст, ви се молам, не викајте толку, ќе ми ги разбудите жената и децата. Каква жена, какви деца, човеку? Ама, како какви? Женска жена и две детски деца. Тие спијат во поткровјето горе. Жена и деца на гранки? Да. Па што сте вие, бре? Па ви реков, славејчиња сме. Мајмуни сте вие, бре! А без навреди, ви се молам. Ние сме домашни туристи. Какви домашни туристи, бе? Такви динарски туристи на летување во вашиот град. Ја, па кога сте динарски туристи, фактички што не сте отишле во камп, во хотел, прифатно? Е, па, затоа што сѐ е пребукирано, знаете, сѐ, нигде нема места, еве, и клупиве се под резервација. Кои клупи, бре? Ама овие во паркот, еве, дошле домашни туристи со подлабоки џебови, си зафатиле клупи луѓето. Да, да, да. И до кога вие мислите вака да лежите на дрво, а? Па, уште неколку дена, Најмногу, најмногу уште една недела, да речеме. Една недела? И зошто баш една недела? Е, па, чекаме да ни пораснат крилја. И штом ни пораснат крилја, веднаш лет, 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 ќе си одлетаме дома. Дома, на југ. На југ, другар мили, кај што студот нема сили. Апа дрепе сапа, апа дрепе сапа, апа дрепе сапа, адреса. Стара, еден век не сум те видел, а? Ај сега богати, али зато ја ти гледам стално, богати. Е, каде? Таму телевизија. Само така збори, збори, збори. Да, да, е тоа. Ај, ами е работа, работа. Абе, многу работа, слушај, и на хонорарно фаќаш. Ајде, остави ја работата. Сега доаѓа Нова година, каде ќе ја чекаш? Ај, кај ќе чекам, ќе чекам, знаеш како, каде? Таму у телевизија. Каде у телевизија? Мислам, така бе, испред телевизија, богати. Ха, сум гледал, слушај. Таму то телевизија многу жешко бе, богати. Се потеле вака, вода им тече во све, богати. Таа од железара изгледа жешко таму од печката. Ајде, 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 ајде. Бога ми. Како жешко кога е надвор минус? А за минус е голем минус, да знаеш. Али нема проблем, слушај. Гледам, им правеле собирание и ладење после. Си смрзниле. Ајде, ајде. Свака част, бога ми. Добро, добро, ти таму не одиш. Ајде, кажи ми, каде сега ти ќе ја чекаш Новата година? Тоа е важно. А, јас кај ќе чекам Нова? Си знае каде. Каде? Скопје виа Трст. Како е Скопје виа Трст? Така е. Што е тоа Скопје виа Трст? Скопје виа Трст, бе, па не знаеш, богати? Не. О, имаш Скопје виа Трст, па имаш Скопје виа Истанбул, па виа Игнација, па виа Тесалоники, па виа, мислим, таму Венеција, како... Се, ама чекај, имаш ти пари за тоа? Е, сега за пари да не правиме муабет, богати, за, мислим, нема со пари, со шчекување. Така бе, богати, ќе те чекаат кога платиш, платиш. Ако не платиш, оп, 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 ајде. Ама не, Рамче, така веќе не може, така не. Зашто бе, богати, да не? Така, готово е тоа, не може веќе така. Како бе не може, абе, ајде, немој да ми кажеш, све може бе кај нас сега. Слушај, ние немаме страв од ништо, бе. Абе, ние од мечка немаме страв. Море, од вук немаме страв, да, знаеш, богати. Само малку тоа, така си, ми се стресиле гајгурите од она, како се викаше оној стабилизатор у телевизија, оној стабилизатор у телевизија. Што ти се тресело? А сега што ми се тресело? Јајчињата не ми се треселе, сум ги продал за пари, нема. Гајгурите останале се треселе. Добро, добро, Рамче, а ти кога, мислам, ќе тргнеш? Скопје виа. А, сум тргал јас. Од рано сабајле. Сакаш ти да тргнеш, ако сакаш да ти дам? Е, ама те прашувам за Трст, мислам, кога ќе... Ај, за виа Трст, па за тој да, за тој бе, слушај, само таму многу скупо да тргнеш, богати. Што е скапо? Тој бе, пивото скупо, да ти кажам, ау, да не збудиме за тоа. А, пивото било скапо. Да, бе, богати. Аме добро, како мислиш ти да издржиш таму, ако ти... Абе, ја порано сум издржал по две гајби бе пиво. Али сега од три пива си упрчен, тупа, толе, не може да... Те прашувам за јадење, за јадење како... Ај, за јадење нема гајле, бе, богати. Како сме издржиле? Ка исто како порано, на улица, што ќе да... Ај, со чиста цигантска работа. Ај, добро, Рамче, добро, нешто ќе носиш таму, мислам, нешто за јадење, сендвичи. А, ќе носам, бе, како, а, па сум земал ја едно половно така прасе, богати. Какво половно? Што половно? Па било целовно, па сме го секирале и сме правиле половно. Па половно сме го заедне сега. А ти мислиш од овие синдикалните прасиња? Оригинални бе, мислим, си све заедно, комплементарно така. Е, Рамче, Рамче. Што бе, богати? Ти е тебе убав животот, ти... Ај, сум го видел. Си јадеш, си пиеш. Ами што ќе правим? А јас, Рамче, реферати. Богати. Ту бе. Седници. Богати. Кореспонденции. Ту бе, богати, тешка ти е работата. Многу тешка. Па сега затоа си учел бе, друже, пирот. Еве, и сега, еве, гледаш, треба да го научам овој реферат. Добро, значи ти за Нова година ќе си отидеш во Трст. А сега, што ќе правиш? Добро, а ти со што мислиш да стасаш таму во Трст? Како ќе стасаш? Како де, како ќе стасам? Па како стасам, така стасам, богати. Со како ќе стасам? Може со свашта да се путува. А? Па нема проблем, слушај да ти кажам. Ако не стасаме за новата, тука е старата година. Нема проблем, бе, слушај, само дај ма да си купи, да си прода, знаеш како ти е. Нема проблем. Одма викам, ново купи. Нема. Како ново, Рамче, нели Беше старо, купујам. Не, бе, види сега, друже Перо, треба да се мења. Разбираш? Да. Треба пуно ствари да се мења. Прав си, еве, затоа и на пример, нема веќе старо купујем. Да. Сега идеме на ново. Ново купујем, разбираш ли сега? Е, па така, друже Перо. Ево нови ствари купујем. Ево купујем нова мирафиури, нова Мерцедес, нова камиони, ново. Све има ново да си купујем. Ево ново купујем, нови Мерцедес, нови. Постои, постои. Не постои, сине. Не постои Дедо Мраз. Постои, бе, тато. Не постои, бе, кога ти велам не постои, не постои. Тоа се други, преправени. Не постои. Абе, тато, постои, па јас го видов. Каде го виде? Во собата на мама. Ајде, бе. Да зимите, бе, тато, во собата на мама. И јас си бев во собата на мама и таму, а он ништо не, и која си бе, а мама. Абе, бега, бе! Бега, бе, мочко еден! Собата на мама си видел! Ништо не си видел! Што е, Мари? Што е? Се излежуваш, а? Се тегнеш, каде? Каде, Мари? Каде? Каде, Мари? Тука ќе ти извадам. Доста! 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 Ти да не се нервираш. Јас ќе се нервирам, каде? Каде, Мари? Мари, каде? Еш, ха! Овде. Овде, а? Ќе фатив! Ќе фатив, тука си! Каде си? Ха? Каде си? Еј! Па добро. Па добро, бе. Па добро, бе, комшија Перо, бе. Па како не ти е срам, бе? Па биваше ли ова да ми го направиш? После 12-годишно пријателство се криеш во плавкарот гол да ми го плашиш детето? Пу, срам да ти е. Елко, Елко, порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Ха-ха-ха-ха! Е, сега те фатих на дело, готова си! Сега те раскувам! Што е оваа работа? Која работа? Ним се правди, ти се молам! Јас те фатих на дело! Какво дело? Те раскувам, те раскинам, ами џигерот ти го искарам, бе, те раскувам на две така! Те располутковам, да знаеш! Што е оваа работа, моли? Која работа? Бркам тука со материјал. Каков материјал? Знаеш ти многу убаво дека е тоа, дека се крие, как што е. Кое? Како е? Па не. Мојата која те раскувам, бе! Те раскинам, те раскинам, те раскинам! Јас будала се направам да се! Слушај! Што е? Што е оваа работа што гледам? Која работа? Не ми се прави наивна. Од кога пушиш цигари, мори? Ај, јас се изнервирам. Мале, мори ми, не, јас знам од не пиеш цигари, што е оваа цигара? Па, морам да запалам, да се смирам. Молам ти се, не ме лажи. Ти ме лажиш, мој доказен материјал. Не, не. Што е таа пакета? Цела пакета цигарина, удека во цигар! Ама јас... Удека во цигар, питувам! Удека е во цигар! Што дека е, бе? Што дека е? Од тутунскиот комбинат Прилеп и ева го! Реков, доста. Си напишал и ова. Татко ми е уличар. Точно да е уличар? Како точно? Како може татко ти да биде уличар? Ево, може, ако е на улица. Ама каква улица, Трајчески? Па овдека убаво пишува во дневникот дека татко ти е ВКВ, што? ВКВ уличар. Односно, ВКВ е работник, уличар. Слушај, Трајчески, како може за тебе татко ти да биде уличар? Ама не за мене, учителке. Татко ми е уличар за доброто на Југославија. Какво добро, Трајчески, каква Југославија? Нашата Југославија, учителке, за нас е добро. Таа фирмата каде што работеше тато, Да. падна под стечај. Под стечај? Стечај. Стечај, учителке, ликвидација, затворање и фалирање. И татко ми, топ, на улица. И? И со и, значи, татко ми е уличар. Не сте знаеле? Не сум знаела. Кец! Izvinite, molim. Ало? Ali čujemo vas, drugarice, kaj želite? Ovde pliva. Е, таму плива, ама овде се дави. Kaj? Kaj ste rekli? Ништо, ништо. Велам плива, одлично плива. Aha, hvala. Ali za kaj ste nas trebali, drugarice? Е, па, сакав да вам кажем дека ми ћемо исто да стопирамо производството. Aha, pa to je tak normalno. Mislim, i vi proizvodite hranu za novorođenčad. Не, ми производимо новорођенчад за храну. Kako? Е, тешко, сестро. Немамо автоматику, се расчеречуемо. Oprostite, drugarice, ali ja vas niš ne razumem. Niš. Па не овде Ниш, бе, другарице, овде Скопје. Знаете она? Скопје има микроплати, изгорцени и камати. Је, је, Da, је. Da. Hleb i sol. Е, така, на тоа дереџе смо дошли, леб и сол. A tako, ali drugarice, sve je to lepo. Molim vas, kaj želite vi od nas? Kužite? Да ве тужиме? Како бе, другарице, да ве тужиме? Па да испадне дека ја тужимо Плива затоа што Плива, значи, као да сме против рекреацијата. Drugarice, mi se uopće ne razumemo. Е, у тоа сум се уверила кога сам го гледала усогласувањето на телевизију. Kaj? Ali drugarice, ja nisam rekla da vi tužite, već da kužite, shvaćate? Сваћаме бе, другарице, све сваћаме. E, lepo. Kad sve shvaćate, onda mi recite kaj želite vi uopće od nas? Па ви рекла сам бре, другарице, го стопираме производството на новорођенчад за храну. E, ovo je za poludjeti. Е, ја велам, ово е за полудјети. Ali, drugarice, kak možete stopirati proizvodnju, mislim, rađanje? Е, замрсена е ствар, другарице. Економски нам се не исплати. Kaj? Све док СИФ не утврди већу цену за нашите производе, ми стопирамо производњу. O, Isusa mi, ovi su svi poludjeli. Па и јесмо, да знаеш. Уместо да ваша фабрика зависи од нашите бебиња, испада да нашите бебиња завису од вас. Ало, Плива, ме слушна? Da, da, čula sam vas. Е, ако чула си ме, пливај даље. Ох, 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 ох. Ох. Што ти е, бре, Ставре? Зошто не спиеш? Осте си, мори, пресо, осте си. Се му ја мислам од кај ќе најдам пари, мори. Тоа ли ти е маката, бре? Ич да не му ја мислиш, нема да најдеш. Денеска, Ставре, кој има пари, бре? За тоа не можеш да заспиеш? Не, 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 туку, осте. Што? Што? А да не му ја мислиш, бре? Да. Заради тоа што парно не сме платиле 4 месеци? А, го најде човекот што нема да спие заради парното. Е, да. Парното барем не можат да го скинат, што? А да не се калдивсуваш за струјата, 100%. А, не, па струјата ја плаќам, па знаеш. Струјата ја. Па се ја плаќам, инаку цп. Добро, сега не ја плаќам редовно, малку влечкам, ама не претерувам пак, што. Добро, бре, Ставре, а да не можеш да заспиеш заради тоа што водата не сме ја платиле 8 месеци, па не можат, бре, белки и неа така одеднаш, цап! А мори и водата ја плаќам, мори и водата ја плаќам. А за она цап се сетиле и за тоа браќата, знаеш? Така, така. Цап на цел влез, па после ќе те најдат комшиите, ќе те направат резил и маскара. Ја мајката, ја мајката. Ја, видиш? А да не спиеш заради минусот? Е, минусот. Што ми е гајле за минусот? Барем не ќе чекам на ред во банката за чекови. Не можам никако да погодам што мака имаш, да не. Кредитите. Е, сега погоди, значи кредитите. Ништо не погоди. Абе, ајде, кредитите ги плаќам кому иде. Опомените ги кинам, ги фрлам в кош, наплата преку општински еден таму, ајде. Добро, бре, Ставре, па како, никако не можам да погодам. Не морам да погодам, морам, што е работа, бре? Абе, Ставре. Ај, кажи, зуцни, не знам. Е, па, зуцни, зуцни, па, кажи. Па дај ми збор да ти кажам. Ти давам саврет два збора, ај не се лути, ајде, Здав, кажи, што е работа? Не знам од кај ќе ги вратам. Што да вратиш? На Рафета му имам за давање 5 милиони. А утре треба да му ги вратам. Е, а знаеш дека немаме ни скршена пара. Чекови ни еден. А Рафе не може да чека, тој не е ни банка, ни топлификација. Ете, затоа сон не ме фаќа. Ох. Па тоа ли ти е маката, бре, тоа. Ставренце, бре, тоа ли ти е маката? Ох. Ич гајле да немаш. Ах, е. Сега ќе видиш. Рафе! Рафе! Што е, ори песо, што си се развикала? Знаеш ли колку е сатот? Знам, бе, Рафе. Ама знаеш ли ти дека мажот ми ти должи 5 милиона? Знам, мори персо, знам. Аха, а знаеш ли дека утре треба да ти ги врати? Не? Знам, е, знам. Така. А знаеш ли и тоа дека заради тоа не може да заспие? Знам. А, знаеш, Рафе, има нешто што не знаеш, а сега ќе ти го кажам. Кажи, персо. Нема да ти ги врати. Ла-ла, Ставренце, сега можеш спокојно да си спиеш, злато. Ајде. Како, море персо? Така, сега Рафе нема да спие. Право да ти кажам, женче, додека бев на пат, цело време мислев на тебе. Миличок мој. Какви се рипчиња не се мота околу мене, какви се не се мота. А ти? А јас, да, јас на сите им велам: „Стоп, стоп, стоп, пардон! Вие не знаете каква жена јас си имам дома. Вам секоја част и чест, не дека не сте убави, ама на жена ми, бе, не можете чевлите да ги чистите.“ Така на сите им велеше? Да, на сите, директно во четири очи. Од жена ми нема поубава и точка. Што да правам кога е така? И да видиш, интересно, женче, кога ќе им го кажев тоа, им стануваше лошо. Сирот. Па морав да ги придржам. Па морав да ги прилегнам. Па прва помош, па вештачко дишење по системот уста на уста. Зошто вештачко дишење? Е, па како зошто? Па лошо им беше. И не можеа да поднесат дека сум ги одбил. И им стануваше лошо. Мил мој, толку ми недостасуваше што не си ти. Знам, знам, женче моје, затоа јас тебе толку ми те сакам. И јас тебе, мил мој, така ми беше тешко што те нема дома. Па добро, бе. А толку пријатели имаме, зар ниеден не се најде да дојде? Ниеден. Срам да им е, срам да им е. Да, сама жена, меѓу овие четири ѕида и никој. О, леле, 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 женче, а комшиите? Ни комшиите, никој да ти се најде кога ти, мислам, кога лошо ќе ти падне. Ма пушти ги тие цици, тие не ти даваат назаем, а камоли да ти дадат вештачко дишење по системот уста на уста. А, Милчук, легни си, уморен си, сега си вратен од пат. Ај, одмори се. Така бе, женче, бе, затоа ми те сакам јас тебе. Секогаш знаеш да погодиш како ми е. Да. Не да сум уморен, ми се плаче, ми се плаче за спиење. Ајде, лека ноќ. Лека ноќ, мил. Лека ноќ. Што? Кој? Каде сме? Мажот ти? Каде се скриеме? Каде се скриеме? А? Кој, каде сме? Е, Кирване, да даде Ристос оваа моја желба да се исполни. Еј, да даде пак мојата желба да се исполни. Јас на тебе така лекичко малце. А и на тебе една мастикичка. 4 години те гледам. Ич да не, ич да не. Половин метро ќе пркнеше мајката. Море, арно викше татто, домати да си сеиш. Ич да не, ич да не, 2 милиона ти даа. Така. Да ти освежам чаша. Калимера, кирија Крсте. Е, гиди, Павлино. Го гледаш на воа мое калимера. А, калимера. Аврио калимера. Арно му кажа. Ја расипе калимерата. Е, многу ти ареси. Ја расипа. Кирија, кирија Крсте. Како кирија, бе? Шо кирија, бе? И кирија, го гледаш ли сега, будалина праве. Кога го испразни половина езерото, сега кирија, па кирија, па кирија, голем чорбаџија се прави. Многу ти ареси. Кирија ќе плаќа, отворил го волкаво грлото, срка ли срка, срка ли срка. Од јуни до... До новата година, ма, до новата година. Јунос, јунос, августос. Е, гиди, ка не те е страм? Страмота. Страм да ти биде, бе. Воа јун ти направе, телци. Си лаге треба пасме ние, бе. Слушај, кажи му, Павлино, многу ти аресам оти го совладаа нашите зигџана. Од кој знае? Не убава работа ова што го правиш. Кажи му, у флицто. Глупос августос. А, оти мој, па таа преку мојата. Така, браво, браво. Јунос, јунос августос, кир Крсте, поликала, поликала. А, е, тоа точно. Он си полиеве на нас калтана, абе, значи. Ерба, значи, што ќе си посаде, ќе му порасне, си полива, а ние у калта да идеме. Така, ја тури ќе правиме. А, така. А, кир Крсте, ден каталавено, ден каталавено. Арно велиш, арно велиш, ја, го гледаш ли, дента вика, дента поливано му е, ма и дење и ноќе, поливано, поливано, цело езеро направено. Поливено, поливено, и дење и ноќе. Да даде Господ да ти се собере така карлчето, толкаво да ти стане. Да му се стисне, да му се исуше. Да ти се исуше. А, така. Кир Крсте, охи. Е, за Охрид. Сега имаше езеро. Охрид се вика, не Охрид. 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 Охрид е наш. Да. Што сакаме си правиме. А, така. Си го полниме, си го празниме, си го полниме, наша работа. Ја разбираш ли разликата, бе? Тиканис. Сега го разбрах. Нешто устига. Е, тоа, сака на тава да... Рибите што му идат со водата, на тигани. Точно. Не, каса си ти. Узо. А, зело поле. Узо, узо, како ме, бе? Узо. Какво ме? Како ме, со што да го пернеме? Не, не, донеси го карпузо. Карпузо, со корупките по глава да го удрам. Донеси го карпузо. Не, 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 кир Крсте, кир Крсте. Узо. Мезе карпузо. Поликала, карпузо и узо. И се радуве. Абе, кане, брава, брава, брава. Абе, што плескаш утре, слушај. Е, ова што го кажа. Значи? Ова што го кажа е точно. Точно. Ова ти што го правиш е само за под брава. А, така. А, нема судење, нема судови. Нема права, бе. Нема, нема. Зашто такви другари верни. Като него. Наведни се па. Да ти го перне. Да ти го перни. Е, така, а, така. Е, до тука ни дошло. А, до тука, до тука. Убаво му кажуваш. Уште едно нешто ќе ти кажеме. Ај, сифтер, бре. А командува со ништо? Не, не. Не. Нема да командува он со ништо, туку да биде командос во специјални единици. Како? Шуми, прашуми, разбираш ли, Рамбо 1, Рамбо 2, разбираш ли, да рипа со падобран од авион, да биде падобранец, разбираш ли? Кој да падобранец? Па Зити Бајрам да рипа со падобран од авион. Си го гледа. Да лета горе, разбираш, да се спушта на земја. Одозгора надолу? Да. Богати. Си го гледал каков е Бајрам? Не, од каде да го видам? Па каков е шупаљ у глава, бе, има да остане месец дана у воздух, бе, богати. Не можеш да го симнеш, бе, не може, дај нешто друго. Добро, на кого е таков, а? Ајде, кого е? На вујко му е. Таму и бабци здрата, Бога ми ти кажеш. Некој друго да набра. Јас навистина не знам, Равче, што би можело да го ставиме. Па, еве, ајде, кажи ти, што сакаш ти да биде, синке, ајде. Па да го ставиме капитан, богати. Што? Капитан. Каков, бре, капетан? Па, прве класи, бе, богати. И? Па после нека бира да прави што сака. Што е ова, Ѓулче, што правиш? Па не си чорок, госпоѓо, гледаш дека се пакирам свадите. Па добро, гледам дека се пакуваш, туку сакам да знам каде ќе одиш. Не знам, ја ли во Матно Вардар, ја ли во странство, не знам. Во Трст, во Италија, не знам кај ќе. Ајде, Ѓулче, ајде, не играј си мајтап со мене. Кажи ми, Ѓулче, зошто не сакаш кај нас да останеш? Што е работа? Па јас си одим због поради тоа што Што? Те мачам? Не можам да издржувам повеќе код Те мачам ли, Ѓулче, кажи ми, те мачам? Не, ти ич не ми мачиш, ич не ми мачиш. Мажот ми те мачи? Не, госпоѓо, мажот ми само добро ми прави. Господ здравје да му даде. Е, кој те мачи? Кој те мачи? Ма друго мака си имам, бе, госпоѓо. Што е, бре? А, знам! Пак си се заљубила во некого, Ѓулче. Јас да сум се заљубила? 100% си се заљубила. Па јас сум решила ич повеќе никој да не се заљубувам. О, Ѓулче, ајде да правиме еден паметен муабет, Ѓулче. Кога прв пат се заљуби и кога забремени со оној џамбазот од Ниш, нели ти го посвоивме детето? Право си, госпоѓо. Е, па, нели така? Вие сте немали ни еден дете и сте го земали то дете. Е, така, а со оној аскером што му роди девојче од Врање? А. И тоа девојче го посвоивме. Право си, госпоѓо. И тоа девојче сте го земали за вас. Право си, ја не кажам. Добро. А близнаците што му ги роди на оној боксерон од Куманово? И близнаци. И нив ги земавме. И Еве ги, сите се тука. И близнаците сте земали, право сте, госпоѓо. Е, што? Е, што е сега работата, Ѓулче? Зошто сакаш да си... Пак да не си бремена? Јас да сум бремена? Со кого? Па не бе, госпоѓо, па да ти умрем ако сум бремена, па немој така богати да ми вреѓаш. Па добро, зошто сакаш да си одиш, Ѓулче? Кажи зошто? Па ти кажувам бе, госпоѓо, због поради тоа што не можам да издржувам код вас и готово. Ја у очи ти кажувам. Зошто бре, Ѓулче? Кажи. Зошто не сакаш кај нас да останеш? Многу деца имате бе, госпоѓо. Па не можам да издржувам повеќе со вашите четири деца. Чајлуие, шукарие, махмирурде, паламанде, махмирурде, паламанде, чаје, чаје. Чајлуие, шукарие, махмирурде, паламанде, махмирурде, паламанде, чаје, чаје. Очи да гледам, чај шукарие, тебе да љубам, чај шукарие, дека чај. Очи да гледам, чај шукарие, тебе да љубам, чај шукарие, дека чај. Опа! Аби да випукнеш како циркус, бе. Ај, што сум ви бил у еден циркус, едни чуда, значи, што сум гледал, да не можеш да си изнагледаш. Богати. Види бе вака. Ами еден сабја кога го шибнал еден у уста, до грзна жлезда му се шибнал, ништо бе. Ама ништо, ни си сечел, ни ништо. Како бе, богати? Стар што си. Абе, кој стар што си, бе? Па ти си многу глупо, секогаш си бил, то да ти објаснувам. И да ти објаснам, нема да разбере. Ајде бе, кажи. Еве ќе ти кажам. Многу просто бе. Абе тоа треба. Абе, кажи бе. Па кажувам бе, слушај, немој да ме прекинуваш сега. Види, тоа треба мозок бе, многу да се размислува. Бе, со сабја го бе. Со сабја, тука е работата. Он го зимал вака сабја. Види сега. Треба тишина, тука еден туш, чш, барабанот прави вака. Мисля, го зимал он сабја. Богати. Е, вака го зимал. Вака го зимал. Да. Ама не го зимал прво сабјата. Богати. Ама он ја зимал, прво го голтал футролата, па после го голтал шлуп. Да, да, кажувам бе, стар што си. Богати. Добро бе, добро бе, добро. Стар што си сега. Он ти ми каже стар што си, стар што си. Дај, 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 него, бе, гледај го како. Ти ли ќе ме нервираш? Богати, ма нервирим бе. Ма нервирим бе. Што си сега? Па да, сум нервозен, од јутро сум нервозен. А што си се? Па ме нервирало тоа детето, малото детето. Богати. Ми донело кец. Кец ти донело. По сметање. Богати, па на кого му сметало бе? Не бе, по математика добил кец бе. Богати. Го терала учителката да црта краставица. Каква бе? Каква? Кисела каква? Ај. Детето не знае каква е тазе краставица, каде знае каква е кисела краставица? Да бе, била работа. Била работа, кец ми донесол. Уште луоцет бе краставица, да па да скисне. Да бе, богати, била. Како? Па да Краставицата го ставел во оцет, бе, оцет, шлап краставицата, а ќе скиснело е. Ама треба, викам ја, многу е важно тој мозокот. Да, да, бе, Бугари. Тоа е све. А што не си учел, бе, за учител, ти, бе, ко си имаш толку мозок? Тој се расправи, бе. Сега, сега, ти ќе ми кажеш, сега. А ти немаш деци, ти немаш проблеми. Еве, он има деци, има проблеми. Кажи му, бе, ти. За вчера што ми кажуваше за путот. За одморот што За одморот, кажи им на Нацко и на Коцко. Не, бе, не, кажи, ајде. Кажи ми, ајде да чуеме. Да ти кажем. Кажи му. Сме одели со овој пичото што сме го купиле од свекорот на Аман бе, каде бевте? Бевме у Дујран. У Дујран сте биле? На музика. Колку далеку сте биле? На музика. Абе, да не ти кажем колку далеку. А што иде и пичото, како авиони, Бугари. Све 40 сати. Многу бе, тој бе. Тој знаеш како, овие другите сите искачаат од аутата, зашто овие многу брзи, они мислат стојат. Скачаат, намучаат, намучаат. Јо, бе, Бугари. Не бе, да ти кажем, тој многу снимала дупка у путот, Бугари. И така, со дупки, со дупки сме се вртеле како у ринги фајт. А децата се радуиле. Не повраќале? Не бе, Бугари, ма не, како повраќање бе, ма бе, пишти. Кој бе да се повраќа, зошто? Све напред иделе. Све сме оделе унапред. Само не се, два пати ни се дупела гумата, Бугари. Само два пати бе? И што сте правиле? Од асфалт мрдинела. Па први пат сме ја монтирале, али другиот пат Шабан го носеле у болница. Зошто бе? Зошто бе го носеле? Ка една го удрила една странска кола. Кого бе? Шабан бе, Бугари. Каде бе? Па му правило овде две-три дупки у главата и печи сребриња му кажал. Другото здраво. Е, па добро, бро, се врати. Не бе, не бе, имавме уште пет-шест комада у кола други. Аха. Гума право у Дујран. За гумата. А, слушај, кажи им за гумата. Само пет-шест комада. А другите не ги фативте бе? Јо бе, Бугари, си били позади како? Слушај, абе, за гумата за гумата, како лепаш гумата, кажи му. Па како бе, по француски систем, Бугари. Е, кажи му, не знам. Па имаш прво, имаш демонтаж. Демонтаж. Па после имаш лепаж. Лепаж. Па монтаж, па компресион. Разбираш, компресион. И што не го разбираш? Па после сме оделе право у Мардаја. Е, Мардаја, каква Мардаја? Кај кого бе? Па у Мардаја бе, Бугари. Мардаја бе. Да видиш таму све измрдани бе. Све измрдани. 400.000 у ден бараат за едно, како за јадење, за пиење, за спиење, за све. И ти? И од кај чуеле, сме иделе кај газда Перо у гаража. Супер! Само да ти кажем, плажата била така 5-6 километра, иначе све друго, оригинално. Добро. Бугари ти кажем. А вода, водата, вода, кажи му за Која вода бе? За бе водата езерската. Има вода? А, нема ли вода за Мало бе вода. Зашто, за пијање? Не бе, за бањање, вода. А, за бањање. Не се бутале сите у водата. Водата како кристал. Топла? Чиста бе. А, чиста како. Дури у третиот ден се крастосуеле децата. Сите топтан. Дури после три дена. Бога ми ти кажи. Какви красти? Кажи красти. Тука е на вака да ги гледаш за мирак. Како него си пред така, како теле шарени. А мене ми од што сум фарбал бе. Бугари. Па, што си ги фарбали ногите бе, Бугари. Кажи, кажи. Станале доле бе. Ајде, кажи, кажи за тебе, Рамче. Па ја после ми фатило мене една алергурија. Алергурија. Од кормарците што ме апнувиле тука, цело вака. Покажи, покажи. Како жаба сум се потекуел тука. Што си правил после? Па после тоа ништо што се прави. Ај бе, да гледаш, не змеја бе. Не змеја. Што бе, не змеја? Абе, не змеја, што е фатило една дезинтеграција. Знаеш што е дезинтеграција? Не бе. Дизентерија. Па дизентерија де, ја фатило и четири дена од клозет не сме можеле да ја извадиме. Таму ја ја те пие. Не бе, па после тоа да ти кажам, абе, супер било. А, 21 ден све за џабе сме поминувале. Кој бе за? Слушај бе, значи одморот ви се погодил многу. Па, да, бе, А тоа 21 ден, со пансион ли бе тоа? А со пансион бе, јадење, спиење, све џабе. Како бе за џабе? Каде бе? Каде бе? Па у болница бе. Ама бе! После скочивте весел. O sole mio, che bella donna, Santa Lucia. Buongiorno, signore, buongiorno. О, добар ден, госпоѓице, добар ден. Io si dica Buonaventura Tripatoni, da Milano, capisco? Милано? Sì, signore. Јас сум Шишман од Сусиш. Susis? Da. Sisman? Da. Mi piace, signor Sisman. Dali ova vas e fabrica per susti, igli e spenadli? А, не, синьора Бонавагина, не, ова е претставништво на фабриката за суст, игли и шпенадли. Претставништво. Претставништво, ме дека е претставништво, синьоре, ова треба биде васе фабрика. Точно адреса, синьоре, точно. Е, да, да, адресата е точна, само фабриката не тука. Не тука, каде васе фабрика? Наша фабрика во Италија. Италија, да. Ме ке, синьоре, што случило со васе фабрика? Долга приказна е тоа, синьора Трипертони, долга. Долга сторија, ма ке долга сторија, синьоре, ма што случило? Фабриката си беше супер, одлична. Се додека еден ден не го испративме генералниот директор на службен пат во Италија. Службен пат. Да. Службен пат, синьоре, uno, due, tre, quattro giorni e basta. Каква баста, синьора Трипертони, каква баста? Тој таму остана цел месец и повеќе. После моравме да го праќаме техничкиот директор да го бара. И васе техничко директоре нашло васе генерално директоре, си? Што ако го најде, синьора Тритампони, што ако го најде? И тој таму остана. После ги праќавме комерцијалниот со секретарката. Секретарици? Ме перке секретарици, синьоре? Е, перке, перке, синьора Трикутони, перке. Па да ги најдат генералниот и техничкиот, да не се загубат луѓето и така еден ден цела фабрика се пресели таму во Италија. Цела фабрика? Да. Е, ви, синьоре, перке ви оставиле тука? Кој оставиле тука? Одам јас, еве, се спакував, одам јас. Ама тука останува еден Митко. Митко? Да. А перке Митко останува тука? Перке, па Митко не може да оди во Италија. Ме перке не може? Е, па Митко е уметник. Артисто! Не артисто, а клавиристо. Клавиристо? Да. О, да Милано, Париџи, ме браво. Не, па, не Париџи, не, Идриџи. Идриџи? Не, Идриџи, Идриџи, синьорина. Идриџи. Идриџи. Capisco? Идриџи. Леле, другар Перо, добро што ве сретнав. Во што е проблемот, колешке? Во вас, другар Перо. Во мене? Да. Би сакала да ви обрнам внимание на следното. Повелете. Некои колешки ми велат дека вие постојано сте зјапале во мене. Да. Јас сум. И тоа не дискретно, туку нападно, безобразно, просто сте ме сооблекувале со погледот како да сум гола пред вас. Јас? Да. И ми велат дека кога би ви се пружила прилика, би ме одвеле во некој хотел, во некој мотел во околинава и дека би ме... Ама, ама би ме некои работи, мислам. Ама, какви? Што ама? Како, што? Ама никакво ама, јас сум патриархално воспитана жена. Да, де? Такви авантури не доаѓаат во предвид. Ама, не, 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 не. Ама, што ама? Што, ништо ама? Па што сакате да кажете, дека не сте ме гледале нападно? Не сум ве гледал, чесен збор. Што сакате да кажете, дека не сте ме сооблекувале со погледот? Па не, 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 ни со погледот, ни со ова, тврдам. И никогаш не би ме одвеле во некој хотел, во некој мотел во околинава и дека би ме... Никогаш, никогаш. Тврдам. Многу ви е тврд карактерот, другар Перо. Да, па таков ми е сега, што? Сигурен сте во тоа? Апсолутно сум сигурен. Гаде. Молам? Мрсулко. Марш бе, педериште ни заедно! Хај. Хај. The sun is shining. Oh, yeah. But the water is cold. No, no. The water is hot, hot. Oh, hot, yeah, yeah, hot, hot. Yeah. Do you want to drink something? Yeah. Yeah? Yeah. Just a moment. Here am I. Oh. Good beer. Skopski beer. Yeah. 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 Do you want a cigarette? Yeah. Yeah? Yeah. Just a moment. Here am I. Weekend cigarette. Oh, thank you. Do you want a fire? Yeah. Just a moment. Yes. Squash. Wow. Wasser, vier Augen, sprechen Sie Deutsch? Aver paura di innamorarsi troppo. Pardon? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Oh, no, no, no. Шо но, мори, шо но? Ко ќе ми те занеси бате, ќе видиш ти но. Ти, бре, наш си? Ти, мор, наша си? Шо ме маткаш овде половина сат? Гуско едно! Море, мавни се од тука, суртук ни заеден. Половина сат јазиков го искршив од англиски. Да. Ало! А? Ало! Ало! Овде геодет. Ало! Ве молам да ни го испратите оној наш пирометар, ало! Кој? Пирометар, ало! Каков километар, другар? Ало! А? Не е километар, пирометар, П како Прилеп, ало! Ало! Да! Другар, ти си во грешка, не е овде Прилеп. Абе, остави го Прилеп, важен ми е мојот пирометар, ало! Абе, што си се фатил за тој километар, бре? Ало! Ај, бе, остај ме да спијам. Ај, другар, ало, чекај, чекај, те молам, овде доби врска, ало! А? Ало, еве вака. Вие пишете, а јас ќе ви спелувам буква по буква, ало! Шо ќе ми правиш? Ало! А? Ало! Абе, не дувај, ќе ме настиниш. Ало, ништо нема вам да ви правам, вие само пишете, ало! Да пишам? Е, така. Чекај да земам тефтери, молим, чекај. Ајде, не викај, ало, те слушам. Чекај. Е. Ало! Да? Таму си? Тука. Чекаш? Чекам. Чекај, чекај. Ајде. Ајде, кажи. Е, вака. А? Пиши ја првата буква, пиши П. Абе, ало! Ало! Првата буква не е П, туку е А. Абре, пиши кога ти велам, П како Прилеп. Па, овој Прилеп, абе, не е Прилеп овде, море! Ало! А? Остави го Прилеп, аман со тој Прилеп. Па и пиши ја само првата буква. Ете, првата буква е П. Е, така. Чекај, е. Сега И. П. Ало? А? Ме слушаш? Како не? Е, И како Иван. Како кој? Како Иван. Чекај. Е. Како Е, сега, вака. А? Пиши Р како Раде. Ало? Да? Раде или Рада? Абе, не е важно, нема разлика, ало. Абе, блазе си ти на умот, ако не ја знаеш разликата меѓу Раде и Рада. Ало! Ало, а? Абе, не е важно, нека остане, нека остане само Рада, ало. Добро, ќе ѝ кажам кој ќе дојде да остане. Кој ќе дојде? Па чистачката Рада, кој? Абе, не е важно, ало! А? Абе, нека остане, нека биде од Ракотици ако треба. Кој? Од Ракотици. А, Рада од Ракотици? А. Чекај да запишам. Не, ало! Ало! Е! бутенце. А. Абе, нека остане само Р, Рада, ало. Абе, добро де, напишав Р, Рада, ракотенце. Е, сега пиши О, како октопод. Како кој? Како октопод! Ами кој ти е тој сега? Оној со осум краци. Со колку? Со осум. Бе, многу, бе, другар. Ако ти е многу, запиши Олга. Олга? Да ја запишам? Олга, а? Слушај, не ја познам, ама ќе ја запишам, мамето ќе го расплачам. Ало? Да? Ало? Абе, не сум стигнал до таму, кажи големо О како се пишува. Ало? А? О, како тркало, како на Олга, ова, а? Олга, О бре, како дупка, ало? Шо? На Олга, шо на Олга дупката, бе? О, запиши го, О. О. О, од Олга. О, е, Олга. Така. А. Е, сега пиши вака. Шо? Сега пиши К како календар, а? А, каков календар? Како календар, ало, а, слушаш? Со лепа брена? Не е важно, бре, запиши календар. Еве, пишам еден календар. Е, сполај му на горниот. Се разбра. Кому бе ти сполај му на долниов? Ало! А? Абе, не ти го велам тоа, ало! Шо ми велиш? Е, друго велам ја. Кажи. Ајде, пиши сега Т како топ. Поп. Ало, не поп, бре, не поп. Абе, топ! Артилерија, та, та, та. Абе, полека, бе, ти ко дете мало си, што се растапкал на телефон, бе. Еве ќе ти пишам. Топ, артилерија. Абе, не цела, ало! А? Не цела артилерија, ало! А? Запиши само топ. Чекај, само топ. Е, а? Запиша. Готово. О. Е, сега одиме понатаму. Кај е, сега пиши вака, кај сакаш? А? Сега пак. И како Иван. Ало? Ало, па еднаш го запиша. Ако, уште еднаш. Чекај, Иван. Така. Иван два пати. Така. А? П како пирометар, ало? Абе, абе, нормален ли си ти, бе? Цело време ме маткаш па тој километар. Што ти е тоа, бе, километар? Абе, не километар, не сантиметар, не милиметар. Па така. П како патлиџан, П како на мајка ти пиперката, ало? Ало? Другар! Да! Ти си пак во грешка! Абе, ти го бараш претпријатието за воќе и поврќе! Ало! Ало! Е, тоа е малку карши! Од таа страна на чиментото е! Абе! А? Ало! А? Абе, си го барам својот пирометар, нели е тоа таму Тесла? Кој? Тесла! Абе, другар! Да! Ваши грешка, Тесла не работа кај нас! Овде имам еден што го викаат Казма. Ало! Казма, а? Е, кој работа кај вас, ало? Како кој работа? Па луѓе работат! Ало, бре! А? Па кај е Тесла? Абе, не е Тесла, знаеш кој е тука? Кој е? Тука е Чедо чуварот! Како? Шо како? Ч како чукнат! Е, каде одиш, дете младо? Еве брзам накај градот. Да потрошиш сакаш пара. По работа одам стара. А имаш ли врска јака? Имам сватку, баци врака. Е, немој чупе, жити Бога, сватот ќе ти баци нога. Ау! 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 Зар во градот адет важи, целувки да прават мажи? Е, прават, чедо, но не пчело, ќе се вратиш трудна в село. Ау! Кој беше, бе? А, да, да. Врдем на два, па на три, па опет на два, и опет на еден, не, еден пат на еден, и опет на три. Е, сега треба, ха. Да. Ало? Да, да, повелете. Ало, бе? Да. А тонга ти е таа? Добар, добар. Слушај вамо, море. Да. Јел ме чуеш? Слушам, слушам. А, слушај, слушај, ако ме чуеш, добро слушај, јеси ли ти неки борачки савез? Да, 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 овде е Здружение на борците, повелете. А кој е таму? Вала, нема никој други, овде сам сам. Да, па, вала, а кој сте вие? Ма, како кој сте вие? Сам сам, бре, другар, валда нема со други да правим овој државни муабет, е, види го ти njega. Да, да. Ама кој е таму? Кој сте вие? Вие кој сте? А, вала, јас сам Селим и Селим. Е, повелете, другар Селим. Што треба? Слушај, да, види вамо, другар, со збораца. Да. Да. Ја очам да турим неко питање вако, ако може, мислим. Молам? А, нема ти мене што да молиш. Слушај вамо, ја тебе чу да турим едно питање. Се разумеш ти? Види го. Да. Ало, бе? Разбирам, ајде, прашајте, прашајте, што треба? Анда овако, овако, слушај. Да. Ало? Да. Слушај вамо. Слушам. Јел можем ја ко борац да земем неки, вако мислим, неки борачки стаж? Може, може. Може, а? Може. Од кога сте борец? Па, шта кажеш, бе? Од кога сте борец, велам? А, мислим, од кад памтим за себе, бе. А, од кога е тоа? Па мислим, кад сам бил, чекај. Кад сам бил велики мали, слушај, види, велики мали кад сам бил. Слушаш? Слушам. Слушам, да, добро, добро. Добро. Ало? Да. Другар Селим. Ајде. Само ќе ви требаат неколку сведоци и се ќе биде во ред. Сведока мислиш? Колку хилјада ќе да ти донесем, ќе да ти донесем цело публико, бе, море. Не, не, ало, ти имам толку сведока, ти немаш толку влакна на глава, се разумеш? Ало. Немој сад да ме нервираш, молим те. Ало. Другар Селим. Ајде. Не треба, не треба. Само тројца сведоци и да пополните неколку формулари дека сте се бореле со пушка в рака. Ма слушај, бе. Да. Слушај, бе. Да. Маре. Да. Маре, слушај, немој ти да правиш со мене неки мајтап. Слушаш, бе? Какав борец, бе, каква 41-ва, бе? Слушај, бе. Ама чекај, дека сте се бореле 41-ва година, па сигурно сте се бореле со пушка в рака. Каква пушка, какав мамзер, бе, какав пиштол, бе? Ој, бре, ој, бре, куко, бре. Па како сте се бореле тогаш вие 41-ва? Слушај, бе, слушај, бе, јас сам се родил на 45-та година. Јел ти разумеш нашки или не разумеш? Како? А, 45-та, види га ти njega. 45-та? По, бе. Па каков борец сте вие? Борец сам, бе, ја, слушај вамо, јас сам пеливан од 53-та година. Пеливан? Пеливан, и тоа баш пеливан, одма после земјотрес други дан. Јеси ти разумеш? Ало? А? Ало? Ајде. Другар Селим? Ајде. Вам изгледа ви дале погрешно здружение. Погрешно? Да. Ама? Да, бе, па. Ама на кој здружение да се јави, бе, море, другар? Па, треба да се јавите на Здружението на боречките спортови. Виде. Да. Па веќе ми шеташ ти мене, море. Зошто да ве шетам? Немој ти мене да шеташ, еј. Чекајте, зошто да ве шетам? Море, па затоа тај здружение ми прати на ваш здружение, се те разумеш, бе, море, нашки, еј. Ко зборуваш, бре? Кај си, бе? Кај си, бе, син на татко, бе? Тато! Ја, да. Тато! Кажи, бе, синче. Тато, не у мене одма после Нова година ми е роден ден? И со ке ми купиш? Знае, тато, мисли однапред на тоа. Купено. Готово. Купено, ла, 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 те, тато, бе. Да, да. Ти си бил најдобар татко на целиот свет. Да знаеш дека си подобар татко и од мајка ми, да знаеш, да. А каде го скри, каде? Кај го скри, кај? Тука е, синче, на сигурно место, во џепчето. Џеп, абе, не пипај тука, срамота, бе. Бе, мама, мама, сине, мама ќе направи една голема торта, ќе ставиме свеќички и поклонот. Трак! Готово. Договорено. Не сакам торта. Сакам подарокот одма да ми го дадеш, не сакам торта. Учителката рече дека од торта се осипуваат забите. И кога го рекла тоа учителката, бе, синче? Пред 2 сата. Ајде, де. Да. А кога биле тоа 2 сата, од кај знаеш ти? Како да не знам, бе, тато? Учителката ни го кажа тоа пред да ѕвони. А ѕвони во 6 сатот, а сега е 8. 8 минус 6 се 2. Браво, петка. Петка. Слушај, а сакаш да имаш часовник, а? Ваков. Часовник? Така. Не, не, тато, многу сакам, ептен сакам. Цело оделение има часовници дигитонски, а Миле има геометриски часовник. Јас немам никаков, бе, тато, никаков. Сакам многу, сакам да ми купиш докса или омеѓа. Готово! Готово! Договорено! Ја! Јапонски Сеико! Ха-ха! Абе, колку си паметен, бе, тато! Како ти текна јапонски, оти јапонците се мали со криви очи и малечки лациња имаат, и таман за моите мали лациња сатче. На кое раце ќе го ставиме сатчето? Е, на кое раце, па знам, бе, тато, на десната рака. Зошто бе? Зошто бе, синко, на десната рака? Зошто? Како зошто? Кога ќе си играм џамли да си гледам колку е часот. Колку тоа да гледаш, бе? Кога ќе си играм џамли да си гледам колку е часот. Што се тепаш, бе? Добро, бе. Готово. Договорено. Што е договорено? Договорено. Што е договорено? Купено. Што е купено? Ајде. Ај сега ќе ѝ кажеме на новата година да ти ја исполни желбата. Ајде. Чекај, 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 чекај. Што е сега? Што е? Немој случајно да испадне како оној пат. Абе, ајде сега, ти ќе ми... Знаеш за кој пат? Еј, ги ти Боже. Ама што ќе ти правам? Е, сакам да ми правиш, многу сакам да ми правиш, така. Како ќе те мазам? Е, ептен да ме мазниш, и душ да ме мазниш. Како ќе те чрчкам? Да ме чрчкиш, да ме чрчкиш. Сакам и да ме пчкиш, и да ме пчкиш. Бидам комплетна ти. Цела, најкомплетна. Само да ми исполниш три желби во новата година. Се ќе ти исполнам, се ќе ти исполнам, мајке моја. Првата желба, сакам да завиваш како вук. Леле, като вълк, като жълт вълк. Ау! Ау! Ау, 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 ау. Жълт вълк, жълт вълк, жълт вълк, жълт вълк. И втората, и втората таа исполнам, еги ти Боже. Ау! Како ика пијан човека. У, ра, ну, зо, ру, зо, ру, зо. Третата желба. И третата исполнам, и трета многу, целата исполнам. Кажи ми, молим те, што прави војник кога ќе се наједе војнички грав? Еј. Ау! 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 Ване! Ване! Абе, допардење ти дојде, а цел колектив те чека на чело со директорот на состанок. Аман буре, еги ди, еги ди, што направив? Дај, дај брзо, руопте да си облечам. Еги ди, за да стигнам колективот на состанок. Руопте, секна руопте, дави руопте. Директоре, се извинувам. Службен разговор. Да. Службен разговор. Директоре, еве, спремни сме за почеток, мислам, сега ќе почнеме. Доаѓа и старата нова година, другар директоре, ама морам да ви кажам, другар директоре, вие сте најдобар директор во цел свет, директоре. Ама морам да се пожалам на синдикатот, другар директор. Морам. Видете, другар службеник, јас не сум претседателка на синдикатот, абе, не е за шалетајзи. Ама, другар директоре, вие сте најдобар директор, ама претседателката на синдикатот не може да ја види нејзината родена мајка, а не пак ние. А башка има и говорна мана. Абе, видете, другар службеник, значи работи жената, на што се жалите вие? Што ако работи, другар директоре, вие сте најдобар директор, ама што ако работи претседателката, кога тоа не се гледа, другар директоре? И каде се сега тие работи? Порано набавуваше постојано нешто, а сега... Добро, добро, другар службеник, што набавувала порано, а сега не набавува? Што? Како што? Па дрва. Да, какви дрва, бе, дрва, дрво ни заедно. Па за цепење, ова, за горење, директоре, после југопластика. Која југопластика? Мислам, кашкавал што се тегне, аха, да. Окей, да. Па потоа овие свински котлети, ова, мислам, полутки на француски начин, мислам, Шанзелизе, како ги викаат, не знам, други компири и други работи, и се на рати, бе, другар директоре. Е, на рати, бе, другар службеник, ама тоа беше друго време, мислам. Да, да, друго време, ама еве пред некој ден ја испративме, директоре, да ни купи изрококирана тумба фафа и Македонско девојче, китка шарена, во градот